Добро вечер во емисијата 360 степени налсад. Вечерва наши ваш гостин е министерот за надворешни работи Никола Димитров. Доминантно ќе разговараме што донесе вчерашната средба со грчкиот министер Коцијас во Охрид и дали преговорите за името напредуваат или застана на договореното во Виена. Ќе го отвориме и прашањето за очекувањата од извештајот на Европската комисија за Македонија кој се објавува во вторник. Ќе побараме коментари за последните изјави од амбасадорот на Русија и информациите дека е протеран македонски дипломат. За крај ќе видиме и нова саботажа. Бидете налсад, интервјуто со Димитров почнува по кратка пауза. Добро вечер и добре дојдем, увелам на Никола Димитров, шеф на дипломатијата. Благодарам што сте со нас вечерва. Добар вечер, благодарам на поканата. Природно е да почнеме со она што вчера се случи во Охрид, нова средба со шефот на грчката дипломатија Коцијас. Но вчерашните изјави од Охрид и вашата и таа на вашиот грчки колега некако не даваат шанса да се реферираме или да направиме паралела со она што се случи во Виена. Па моето прашање е дали во Охрид беше постигнат дополнителен напредок по Виена или можеби преговорите стагнираат? Мислам дека, како што и Коцијас самиот, колегата од Грција спомена, како процесот се движи напред, како се затвараат полесни прашања, ние во Виена почнавме, таа пракса беше продолжена во Охрид, паралелно имаше работна група што работи на по некоторверзните прашања, условно поедноставните, полесните прашања. Така остануваат големите ридови и големите планини. И мислам дека не знам колку помага да ги делиме на рунди и да велиме оваа рунда беше успешна. Ова е еден процес кој што е во континуум, каде што имаше значителен условен напредок во Виена. Споменувам условен, бидејќи додека целиот пакет не се договори, се што е договорено е само времено. Да. И сега вие во Виена зборувавте за условен напредок и рековте сега треба и јас и колегата да се вратиме во нашите главни градови и да размислиме за некои од овие работи многу сериозно. Коцијас, например, по Виена зборуваше за тоа дека се надеват и веќе на средната средба, тоа е она вчера во Охрид, ќе има шанса да се направи голем чекор напред. И сега јавноста, предпоставам логично си го поставува прашањето дали вчера во Охрид беше направен таков голем чекор напред. Беше разгледано прашањето од сите аспекти. Мислам дека не е тајна, тоа во неколку наврати и самиот Коцијас, и премиерот Ципрас од Атина го споменува прашањето на Уставот, го споменува прашањето на опфатот. Исто така не е тајна каков е нашиот став по тоа прашање, колку се силни гаранциите за меѓународен договор што ќе се ратификува согласно членот 118. Не е тајна дека имаме уште разлики по прашањето на опфатот. А тоа прашање влијае на сите други елементи. Тоа прашање, како разлика, остана по средбата ден и пол дводневна, да речеме, во Охрид. И е едно многу значително и суштинско прашање. Значи, ако потенцијалниот пакет решение е уставно кажано составен од 4 елементи. Новото сложено име, опфатот на употреба, одредницата за јазикот, одредницата за националите или за државјанството, дали сега треба да заклучуваме дека условниот напредок е направен во делот на самото име, јазикот и националите, на начин на кој што ги задоволува она што македонската страна упорно го повторува, идентитетот и достоинството, и дека главната пречка сега е опфатот. Имам дилема колку треба да бидам експлицитен во одговорот, бидејќи со оглед на тоа што од овие суштински 4 елементи, еден очигледно уште стои како разлика, што влијае и на другите,
можем само имплицитно да одговорам дека во нашата цел да се постигне поголема дистинкција, бидејќи тоа го бара Грција, во интерес на нашата иднина, отварање на вратите, инвестирање во ова пријателство со соседот, нас ни е важно да не го чепнеме идентитетот, бидејќи тоа не можеме да го менуваме со договор, нити било која политика сега, идна, мината, тоа може да го направи. И тука имаме сигнали од Виена, после тоа, сега, кои што одат во добар правец. Меѓутоа, многу е важно и ова решение да биде одржливо. За да биде одржливо, мора да биде достоинствено. И во тој елемент уште имаме разлика во елементот на опфатот. Мислам дека е важно кога се мерат чекорите и идниот договор да се води сметка за сегашниот правен режим. И договорот или нацрт договорот да се мери во однос на реалноста каква е сега, а не во однос на почетните преговарачки позиции. Бидејќи почетните преговарачки позиции можат да бидат и многу далеку од реалноста. И затоа е многу важно да знаеме каква е ситуацијата сега. Сега ситуацијата со опфатот е многу јасна. Ние меѓународно имаме на некој начин двојна формула. Референцата поранешна Југословенска република Македонија ја употребуваат 1/3 од земјите членки. Во сите релевантни меѓународни организации сме главно со таа референца. Но дозволете да забележам дека само копи-пейст на она што е опфат сега во делот на The Former Yugoslav Republic of Macedonia сигурно нема да биде доволно за да се стигне до решение. Ова го споменав само како точка од која што треба да се мери финалниот резултат, суштината на договорот. И мислам дека во проекциите на тоа што сега се разговара, ако има политичка волја, може да се најде со можеби степен на креативност начин како да се допрати нивните главни интереси, а да си ги зачуваме и нашите главни интереси. И сега тука е главниот предизвик како тоа да се направи. Грчката позиција во тој дел е дека се бара промена на уставното име и се бара како се вели употреба на новото име и дома во Република Македонија. Имаше повеќе почетни преговарачки позиции кои што не соодветствуваа сосем со, ако се земе предвид каква е реалноста денеска, и не соодветствуваат со нашите цели, затоа ја цело време зборувам за цели, а се обидувам да не зборувам во позиции, бидејќи кога се разговара за некој проблем, само се отежнува ако јавно се бетонираат, се цементираат позициите. Има начин и таа позиција со известни модификации да се усогласи со нашата позиција за одржливо и достоинствено решение. Грчката позиција за барање на промена на уставот има шанса со одредени модификации да се прилагоди на она што е наша позиција. Ние имаме став дека меѓународниот договор, кој што во нашиот правен поредок не може да се менува со закон, каде што во нашиот правен поредок Уставниот суд не може да влегува во содржината на меѓународниот договор, бидејќи усогласувањето на одредбите на договорот со Уставот се вршат преку процесот на ратификација. Еден меѓународен договор може да се предизвика пред Уставниот суд на процедурални моменти. Дали е почитувана процедурата, дали бил овластен подписникот, и таква е впрочем и праксата во однос на времената спогодба која што беше предизвикана или нападната пред Уставниот суд. Второ, во однос на опфатот, дури и позицијата ерга омнес, која што потекнува од еден концепт од римско право, пред се во приватното право, и е спротивна на интерпартес, ако ние склучиме договор за изнајмување на стан, ние ќе имаме права и обврски меѓу Васко и Никола. Ако се работи за право на собственост, вие имате право тоа да го
чувате, и тоа се однесува во однос на сите правни субјекти. Терминот, синтагмата erga omnes значи во оваа смисла во однос на сите други субјекти. И така разбрана, синтагмата erga omnes значи дека прецизираното име, бидејќи нашето име е Македонија, тоа не може никој да го испреговара или да го менува или да размислува да го менува. Работата е да се најде дистинкција што ќе помогне да се реши овој проблем од нашата држава Македонија во однос на регионот Македонија во Грција, бидејќи географскиот регион Македонија е барем во 3 држави. Но вратете се сега на таа првата теза која што објаснувавте, што е erga omnes практично, поврзано со erga omnes во меѓународното право, каде што комуницираат во меѓународниот сообраќај и меѓународни субјекти, меѓународни владини организации, други држави, тој значи одредница што ќе се употребува во однос на другите такви како мене. Мислам дека амбицијата да се влезе внатре е проблематична. Бидејќи тоа што как внатрешната правна комуникација, комуникацијата меѓу едно министерство со друга институција не навлегува во областа во која што фигурира прашањето и проблемот. Односи со други држави, односи со меѓународни организации и така натаму. И мислам дека можеме со отвореност и ако има политичка волја да најдеме разбирање и да најдеме формула што ќе ги задоволи и нивните барања, а што ќе ги задоволи и нашите интереси за одржливо и достоинствено решение. Без да се чепка уставот? Има од она што јавно излегува како шпекулации, различни барања, например, се зборува за членот 49, кој што е грижата за националното малцинство во соседните држави. И еднаш е усвоен амандман на тој член. Усвоен амандман со кој што сметавме дека тоа прашање беше абсолвирано. И сега грчката страна смета дека не е така. И бара до прецизирање Дури и на амандманот на треба да видиме и ова што се обидувате деликатно да ме навлечете, мислам дека нема да можам баш да одам многу конкретно во тоа прашање, бидејќи ќе влијае лошо на самиот процес и на нашите интереси во тој процес. За тие што разбираат, мислам дека и досега доволно кажавте. Ќе одиме на една пауза, па ќе го продолжиме разговорот. Благодарам за сега. Ве поканувам да бидете на осад. Го продолжуваме интервјуто со министерот за надворешни работи Никола Димитров. Господине Димитров, друга работа што ми се чини дека збунува по вчерашната средба во Охрид е најавата дека следната средба со вашиот грчки колега ќе биде дури на почетокот на мај, 20 на дена од сега, што во една предпоставена динамика на желба да се стигнат јуни и јули за ЕУ и НАТО се чини некако предалеку. Зошто дури почетокот на мај следна средба? Таа средба е квадрилатерална со колегите од Атина, меѓутоа и од Софија и од Тирана, таква се одржа еднаш со нас пред неколку месеци. Ова би била втора и веројатно и не може да се каже дека тоа е една следна рунда во нашиот процес за наминување на разликата околу името. Ние можеме да имаме билатерална средба, може таа да биде и подолга, меѓутоа настанот сепак е друг, поводот е друг, ова би било на маргините. Ние се договоривме дека ќе бидеме во контакт. Договоривме определени чекори што и консултации што треба да се превземат дома, секој од нас. И ќе бидеме во контакт овие денови, ќе видиме. Значи не исклучувате дека во меѓувреме би можело да има средба? Да, вообичаено, и ако се случило и да се видиме и да не го договориме веднаш следниот чекор во смисла на процеси,
процедура, датум, место, формат и така натаму. Ќе предстојат внатрешни консултации, ќе има комуникација со посредникот, со медијаторот Нимиц, и ќе видиме што ќе биде најкорисно и најмудро во таа смисла, како тајминг и како следен чекор. Се согласувам дека Европската агенда, па и самитот на НАТО во јули, врши извесен притисок врз овој процес, но тоа сепак и на некој начин и содржински се вметнати, иако не би требало правно, меѓутоа политички се вметнати овие прашања. Ние за прв пат го разговаравме и тоа прашање на временската рамка. Што значи што тоа би било, да кога остана би нејасно било? малку, да. Што значи тоа? Што би било кога би било? Што би било кога, ако би се постигнал договор во следниве неколку седмици, кога тој би се подпишал, што тоа би значило за почетокот на пристапните преговори со Европската Унија, што тоа би значило за поканата за членство од НАТО. Дали од грчка страна има Кога- подготвеност да само со подпишан договор да се дозволи почеток на преговори со ЕУ и испорачување на поканата за членство во НАТО? Кога би била ратификацијата, кога би биле значителните чекори во однос на имплементација од договореното, тоа за прв пат го разговаравме за да видиме што тоа значи во временска дистанца, бидејќи покрај Европската и НАТО агендата на процесот влијаат и изборите. А во двете земји, и во Грција и во Македонија, следната година во секој случај имаме избори. Кај нас имаме во секој случај председателски, кај нив има и европски избори, и парламентарни избори, и локални избори. Тоа е прашање што можеби можам да го погодам со известно ниво на предпоставка. Мислам дека од сите овие средби заклучивме дека не е само наш, туку е и грчки интерес да се зацврсти ова што Македонија повторно се врати на европскиот пат. Многу е тешко Европа да има успех на Балканот ако нема успех токму со Македонија. И стратегијата ќе остане само ќе останат од стратегијата за проширување, од придавката кредибилна стратегија на која што треба да и се верува, нема да остане многу. Ако не успее ова со Македонија, која што долго време чекајќи го подизгуби патот, низ тежок процес на граѓанско будење и политичка мобилизација успеа да се врати на патот. И мислам дека покрај нашиот интерес и грчкиот интерес ова да успее, тука има голем влог и самата Европа и институциите, меѓутоа и земјите членки. Верувате дека на тој план може да се изнуди нешто повеќе од само воздишки, дека едноставно и овој обид не успеал и дека тоа е тоа, треба да се бара решение. Живееме во контекст на меѓународната заедница и односи во едно несигурно време, во време кога не е доволно да бидете во право или да бидете на исправната морална страна по некое прашање и тоа само по себе да доведе до успешен резултат. И таму каде што нема многу силен интерес или каде што нема многу политичко влијание, особено таму каде што нема сила, доброто, исправното, резултатот и правдата доаѓаат со многу време, со многу трпение, со многу мудрост и со многу стратешки одлуки. И особено за малите земји, ние немаме луксус да направиме крупни грешки во овој процес. Видовме што носат грешките. Ја често го зборувам ова и можеби ќе бидам досаден, меѓутоа целиот процес на антиквизација е чист тројански конј во однос на интересот да се надмине овој проблем и да се отворат вратите кон европската иднина и кон НАТО членството за Република Македонија. Толку го искомплицира, толку ја намали довербата, толку им даде аргументи на силите кои што сакаат да ја блокираат Македонија, што ние од минус почнавме пред
10 месеци. И во односите директни кон Атина, и во однос на третите што ни требаат. Да бидат на страната на решението, да бидат... Меѓутоа не е невозможно и сепак, ако ние успеавме да научиме некои тешки лекции од кризата дома, мислам дека има важни лекции за Европа. Да. Има ли во таа смисла најави, некакви сигнали дека ако остане оваа разлика, еве пред се поврзана со опфатот на употреба на новото сложено име, дека може да се вклучи трета страна, покрај медијаторот се разбира. Сега зборувам веројатно за некој од најмокните земји во светот. Ако такво нешто и се случува, или ќе се случи, тоа мора да биде зад затворени врати, мора да биде многу внимателно, бидејќи ние видовме дека класичен притисок може и да не функционира и може и да не донесе резултат. Тоа беше една од лекциите што научивме во Букурешт во 2008 година на самитот во НАТО. И се чини дека и досега навистина таа лекција како да се применува, бидејќи нема изјава од ниеден главен град која што би звучела онака баш како да е притисок класичен. Има охрабрување. Да, има охрабрување, не е спорно. Факт е дека во меѓународните односи едно од основните правила е само помош. Ако сакате некој проблем да решите, главниот метод мора да биде само помош. И ние тоа успешно го направивме со договорот за пријателство со Бугарија. Се обидуваме тоа да го направиме и со Грција. Не е невозможно, малку политичка волја, малку креативност, мислам дека може да се надмине и ова една од последните покрупни разлики, иако ние сме далеку. Допрва треба да имаме еден јасен текст каде што сите финеси, сите суптилности ќе бидат наведени, прецизирани. Факт е дека, како што напиша Freedom House во својот извештај Нации во транзит завчера, иако е мала држава, вели, Македонија, истовремено представува и голема шанса за успех. Факт е дека овој спор, успехот или неуспехот од ова прашање и од овој процес се поголеми од Грција и од Македонија. Влијаат на геополитички констелации, влијаат на стабилноста во регионот. Една од лекциите што светот уште ја нема научено, иако имаме постојано проблеми со тоа, е што игнорирањето и оставањето на проблемите нерешени само ги прави потешки и само создаваат, продуцираат лоши последици. Факт е дека има интерес за големите да видат успех со овој процес. Сега, уште малку околу тоа колку процесот е близко или далеко од решение, дали е точно да просудуваме и низ призмата на тоа што еве не е најавена нова средба на премиерите Заев-Ципрас, па со оглед на тоа процесот се уште не е стигнат до таа фаза кога би требало финално да се прекрши, што се вели. Се уште имате работа вие и колегата. Има голем ризик кога разговори за некој проблем се подигнуваат на политичко ниво. Ова исто беше ризично, што ние веќе го направивме, го подигнавме на ниво на министри за надворешни, нешто што не се случило претходно, во смисла токму на преговорите и со посредникот, и билатерални средби и така натаму. Подигнување на највисокото ниво, на политичките лидери на двете земји, многу високо ги подигнува очекувањата и создава ризик, ако има таква средба, а нема позитивен директен резултат, има ризик за негативна динамика и за рефлексии кои што ќе не вратат наназад. И затоа е многу деликатно прашањето и проценката кога таква средба треба да се случи и така натаму. Вие видовте од првата што беше и запознавачка средба што се одржа во Давос, имаше многу конкретни чекори кои што веќе дел од нив веќе се спроведоа.
Тоа е ризикот кога на највисоко ниво се подигне и тоа е прашање на проценка од наша страна, динамиката на процесот од нивна страна и За така сега натаму. ризикот е многу голем, уште еднаш да се сретне Заев и Ципрас и да не го постигнат финалниот договор. Ризикот во смисло на на создавање на негативна динамика. Да. Имате ли впечаток дека во јавноста се доволно објаснети овие барем еве 4 елементи кои што ги зборуваме како клучни во потенцијалното пакет решение? Например, некаков впечаток е да речеме дека нема доволно разбирање дури и кај делот на постручната или поупатената јавност, например, што значи терминот nationality. Јас ве гледав во еден јавен настав во кој што се обидувавте на еден едукативен начин да објаснувате што всушност тоа значи, но еве вчера сведочевме на настапи на луѓе за кои што веруваме дека го имаат апсолвирано тоа прашање, но некако се чини како да го немаат апсолвирано. Ќе повторам, како што велите, не е ново, еднаш зборував. Инаку денеска во личната карта на Република Македонија како членка на Обединетите нации, кај државјанството се вели државјанство на поранешна Југословенска Република Македонија. Таква е формулацијата сега, дека споменува во однос на тоа треба да се мерат чекорите напред, чекорите назад, взаемните чекори и така натаму. Во таа лична карта на било која земја членка не постои термин етничка припадност. И ние, иако се многу блиски зборовите и многу е лесно nationality од англиски да се претвори или да се преведе погрешно во националност, И да се направи асоциација со етничката и да се припадност. врзе на етничка припадност, терминот националност е наследство од поранешна Југославија, каде народите од бившите републики имаа националности, а овие од автономните покрајини имаа народности. Тој тип на терминологија е непреведлив и непознат за западната терминологија, која што доминира во меѓународната комуникација, во терминологијата, во тоа што значат зборовите во таа лична карта на земјите членки. Значи, во таа лична карта на земјите членки постои формалното, официјалното име на државата, придавката за јазик, придавката за државјанство, и тоа е, тие се и кодот. И тие се основните елементи. Никаде нема етничка припадност. Во таа смисла. Впрочем, секој може да ја види својата лична карта во Република Македонија и да види дека nationality е преведено како државјанство. Инаку не мислам дека доволно го имаме и разјаснето овие проблеми. Мислам дека има премногу емотивно е прашањето и тоа е сосема разбирливо. И таа емотивност на некој начин може би не инхибира и недоволно отворено објаснуваме и зборуваме. И нас, на кои што тоа ни е должност, меѓутоа и аналитичари, јавни мислители и така натаму. Што ова значи? Зошто е ова важно? Мислам дека е важно во Македонија да се договориме, ова поделбава на патриоти и предавници, например. Убаво би било тоа малку да го отвориме и да го разглобиме. Што значи патриотизам? Што е целта на овој процес? Што би било најлесно и низ призмата на 15-20 години напред, да се гледа овој момент сега и да видиме кој имал државничка улога, кој отежнувал, кој помагал, кој ставал рамо, кој не ставал рамо. Важно е за нашата државност да ги отвориме овие врати. Важно е, и тоа не се однесува само на нас, туку на целиот регион, нас очигледно на Балканот му треба растење. Ние упорно се надпреваруваме во прашања што се важни емотивно и символично, а не се надпреваруваме во прашања што се многу важни за секојдневниот живот. И не соработуваме за нив, конкретни, и затоа последните ги гледав бројки и неколку мапи видов, ние сме трети најлоши на Балканот
полоши од нас се Босна и Херцеговина и Албанија, меѓутоа, според податоците на Светската банка, четвртина од нашите граѓани не живеат веќе во Република Македонија. И мислам дека старосната структура на тие 24-25% ако ја испитаме, ако успееме да дојдеме до тие бројки, нема да бидеме воодушевени и задоволни. Се млади, работоспособни, добро едуцирани луѓе. Важно е успеавме да добиеме независност 1991 година. Денеска сме 2018 година. Важно е да ја поминеме линијата, да нема прашања дали Република Македонија ќе ни ја има, дали ќе биде во овие граници. Важно е, штитејќи си го најбитното, да успееме да најдеме некој начин во ова време кое што е многу несигурно. Низ овој процес, јас мислам дека растат и нашите соседи. Мислам дека договорот со Софија овозможува двојно зреење. И кај нас, и кај нив. И тоа е еден долгорочен процес. Никогаш нема, многу е тешко преку ноќ и со еден договор тоа да се направи. И истото тоа се обидуваме да го направиме и со Грција. И мислам дека полека почна да легнува главниот наш приод, и би сакал само накратко да го споменам, дека е важно и грчката јавност да разбере дека различни работи разбираме под поимот Македонија, македонски и така натаму. Кај нив е едно наследство, главно врзано или меѓу другото врзано со антиката. Кај нас е име под кое што сме станале народ, нашиот јазик е станат јазик под како македонски јазик, еден е од јужнословенските јазици, и тоа разбирање не конфронтира, туку е комплементарно. И тоа сме можеле да го направиме, да почнеме да го правиме веројатно многу порано. Сега сакаме во неколку месеци да се спласне тоа дека не се работи за соперништво, за исти работи. Различни работи едноставно, и тоа е нормално, и тоа не е ништо страшно. Кога сме кај тамошната јавност и грчката политичка сцена, најнова е изјавата на одговорниот за надворешна политика во тамошната најголема опозицијска партија, Нова демократија, Комуцакос, кој денеска го критикува вашиот колега Кодзијас, употребувајќи вашата изјава вчера од Охрид, во делот во кој што велите дека експертските групи работеа исто така на текст за спречување на иредентизмот од двете страни. Па сега Комуцакос го критикува Кодзијас на оваа линија дека прифатил да зборува за постоење иредентизам и од грчка страна кон Македонија. Мотото под кое што протестите против решение и против име Македонија кај нас се одржа во Солон и во Атина, едно од слоганите беше Македонија е Грчка. Ако е само Грчка, тоа е редентизам, бидејќи Македонија е и на Република Македонија, а има дел кој што е и во Република Бугарија. Логично и нормално, најчесто е во два меѓународни договори основните постулати да бидат реципрочни. Ние не сакаме да си ја зачуваме нашата територија, да си ја овозможиме нашата иднина, сакаме да создадеме пријателство со Грција, не сакаме нивна територија, и Грција не сака наша територија, напротив, сака да имаме блиски, сојузнички односи, да ги отвориме, бидејќи има многу нешта што ќе не направат природни сојузници штом ова прашање. Така што фали, како што повремено и нам не се случува и во други земји, лесно е на вакви прашања да се направат домашни политички поени, меѓутоа секогаш кога надворешната политика или билатералните спорови, кои што допираат сензитивни работи, ако тие станат предмет на домашна политика и пресметки, штетата секогаш е голема и секогаш се подриваат националните интереси. Што е со улогата на опозицијата во Македонија? Ке има ли, зошто досега нема средба на државно-политичкиот врв, како што најави лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски, по уште една пауза? Бидете нас.
Шефот на дипломатијата Никола Димитров и понатаму е во студиото на 360 степени. Господине Димитров, зошто досега не се одржа средба на државно-политичкиот врв? Лидерот на ВМРО-ДПМН го видовме во изјава пред неколку дена како вели дека ќе сака поохрид да слушне дали е оптимизмот базиран на реален напредок. Ние една средба имавме. Јас имав исто така повиена средби со неколку политички лидери, со врвот на важни институции. Сега ќе видиме што ќе биде најзгодно. Минатата недела мислам дека ќе биде многу активно меѓународно. Идната седмица дигиталниот самит. Ги чекаме комисарот Хан и високата представничка Федерика Могерини. Очекуваме 17 април е многу близко, извештајот на Европската комисија, пакетот за проширување. Опозицијата постојано се жали дека не е во тек, не е до крај брифирана, не знае на што се темелат овие оптимистички изјави. Има чести неформални контакти и со ВМРО-ДПМН. па и со ВМРО-ДПМН, за кои што најверојатно самите тие ќе треба да кажат дали се во тек, дали не се во тек. И мислам дека тука ќе ни треба еден чекор, можеби од сите страни, ева да прифатам грешки од наша страна, еден чекор во насока на зрелост, што ќе биде, или политичка зрелост, што ќе биде исклучително неопходна за едно големо прашање. Бидејќи се работи за прашање чие што нерешавање, доколку имало шанса да се најде достоинствено решение, што ќе го чува идентитетот и ќе ги отвори вратите на ЕУ и за НАТО, на НАТО за Република Македонија, а не сме го нашле, а сме можеле, одговорноста е огромна. Како што е голема и да се најде лошо решение, да се застане зад лошо решение. И мислам дека мора да направиме сите политички фактори еден чекор кон помалку политика, а повеќе држава, кога размислуваме за ова прашање. Како помина брифингот кај председателот Иванов по Виена? Имавме еден коректен разговор, се информиравме. Мене почнува да ми пречи и делумно ова го научив во контекст на нашата криза, делумно ова што го бараме од Европската комисија, искреност. Видовме колку е важно, колку многу ни помогна извештајот на Прибе, бидејќи беше директен и искрен. Почнува да ми пречи и ПРМ и председателот е се уште на власт. Тој е дел од извршната власт. Одговорноста, надлежностите се споделени. Мора товарот да се носи. Не можем, јас може да ми одговара лично, заради мои работи, да се тргнем од ова прашање и да имам една позиција на аналитичар и на критичар. Тогаш кога сакам ќе анализирам, тогаш кога сакам ќе критикувам. Да се биде внатре, да се биде носител на функција, особено таква. Сега се реферирате директно на шефот на државата. Значи да се преземе одговорност и ајде да не кажам нешто што не треба, за да не се каам. Многу е важно, процесот е во многу деликатна фаза, многу лесно се расфрламе со ајде да се договориме дека сите си ја сакаме Македонија, дека сите ја сакаме добро, дека и тогаш кога имаме различни визии што е добро, што не е, почнуваме од премисата дека и сакаме добро на државата и на нашите граѓани и чекор назад во однос на политика по ова прашање, чекор напред во однос на одговорност и државнички однос по ова прашање. И мислам дека тоа ќе помогне. Во вторник се очекува објавување на извештаите за земите аспирантки од Европската комисија. Го чувме денеска вице-премиерот Бујар Османи, вели очекува безусловна чиста препорака за почеток на преговори. Се знаат ли контурите на извештајот, што ќе биде пофалено, каде ќе биде критиката концентрирана?
Мислам дека ќе добиеме многу позитивен извештај, ќе бидат нотирани сите реформски чекори. За жал, дел од нив нема да бидат внатре, например, Законот за заштита на сведоци, формирањето на ОТА, на новиот модел за пресретнување на комуникации, Тоа што вчера завчера што се вчера случи. завчера помина. Меѓутоа, мене исклучително ме израдува еден друг извештај, кој што има многу реален пресек каков не е само нашиот регион, меѓутоа се фокусира и на нашиот регион. Македонија е земја што има најголем позитивен тренд по 7 годишна не само стагнација, туку одење назад. Значи, конечно, по демократските мерења, на начинот на владење, на слободата на медиуми, сме застанале и сме почеле да одиме напред. Но ако бидем искрени, господин Димитров, и ова што вие го споменувате како реформски напор на новата влада е главно усвојување на закони, на други одлуки, одредби, значи главно документи, а се уште малку имплементација. Тоа е она за што постојано и се забележувало на оваа земја. Уметноста на можното. Мислам дека најдобрата политика е, и ова беше дефиниција во Financial Times за новиот германски министер за надворешни, кој што вели е добра комбинација на систем на вредности и уметноста на можното. Во медиумите има текст, нацрт закон, и во однос на јавниот сервис, и во други области, но клучниот напредок каде е? Во промената на однесувањето, во зголемувањето на транспарентноста, во стопирањето на трошење на парите на граѓаните, на дарочите обврзници за владени реклами како начин да се влијае и дури да се градат медиумски куќи, кои што ќе станат толку богати, на кои што не можете да им конкурирате ако немате слични владини реклами и така натаму. Мојата забелешка не беше само за медиумите, беше на сакам да кажам, ниво. во областа на медиумите, без нов закон, само со промена на однос, стопирање на финансирање и начин на комуникација со новинарите и со медиумите, имаме една нова слика и тоа е нотирано токму во овој извештај од Freedom House. Ако слушате лидерот на опозицијата, тој има обратна оценка, смета дека медиумите сега се впрегнати во функција на поддршка на власта. Бидејќи е задача на опозицијата да критикува, јас мислам дека таа критика ќе има поголема тежина колку што е пореална и пообјективна. Кога имате власт што вели ние сме супер и опозиција што вели они се никакви, најубаво е да се обратите кон трет, да консултирате трет избор. Freedom House е куќа каде што политички не може да се влијае. И тоа сме го виделе низ изминативе години. Еве имаме реномирана. Долани слушавме дека соросоиди го пишувале тој извештај. Имаме, еве ќе го видиме извештајот на Европската комисија. Последниот кажа дека институциите во Република Македонија се заробени. Да видиме што ќе каже тој извештај во вторник. Јас очекувам чиста препорака. Мислам дека и земјите членки, што е многу поважно, тоа јас што го очекувам, очекуваат чиста препорака за Република Македонија, бидејќи од секаде, сега имаше делегација од Бундестагот, Комисија за прашања од ЕУ, они велат, ние сметаме дека заслужувате да го направите првиот чекор, да ги почнете пристапните преговори со Европската Унија. Тоа е од комисија која што и формално има улога во одлуката на Германија како едно... не може, владата нема право да се согласи на почеток на преговори со Македонија и со друга земја кандидатка без Бундестагот тоа да го одобри, така што и јас Бундестагот очекувам има дека улога. 17-ти ќе биде убав ден, ќе имаме еден ветар во грб. Добро, така беше и 2009, 2010, 2011, 2012, се редеа препораки, никогаш преговори Македонија не почна. Достижно ли е сепак она што првично го зборувавте? Во јуни Европскиот совет да донесе одлука за почеток на преговори со Македонија. Мислам дека е достижно, мислам дека тоа што зависи од нас го правиме и ќе продолжиме да го правиме, да ја убедиме Грција да биде дел од тој консензус,
да разговараме отворено, без скриени агенди, многу искрено, без страф. Има ли опција да се донесе одлука за почеток на преговори со ЕУ за Македонија и без решение за името? Тоа ќе зависи од односите, довербата, до каде сме стигнале, каква е содржината на разговорите. Хипотетичко и прашањата не е многу благодарна да одговарам, ќе зависи пред се од Атина, ќе зависи и од другите земји членки и значењето што го даваат на овој пробив. Ќе видиме, во секој случај се работи за резултат што не е целосно во нашите раце. Нашата историска обврска за овој пресврт и пробив што сакаме да го направиме е се што е во наши раце да го направиме правилно и мудро. Да, ако тоа не се случи... И да отежниме тие што можеби сакаат да блокираат, да им ги земеме аргументите, да ги намалиме тие аргументи или така натаму. Меѓутоа не можеме да бидеме одговорни за резултат целосно, за прашање каде што има и фактори што не се под наша контрола. Бидете критикувани, ако во јуни нема одлука за почеток на преговори, во јули не стигне поканата за НАТО, дека главната карта на која што стиграле сте ја изгубиле. И затоа претпоставам сте свесни како влада. Може да бидат и легитимни, апсолутно тие критики. За мене она што е најважно е дали сме направиле се што сме можеле да направиме и дали не сме направиле компликации и грешки што не сме требало да ги направиме. Тоа не може да се бара повеќе од максимумот. И мислам дека целосно нас не третираат како да сме друга држава. Тоа не е затоа што ние сме нешто посебно подопадливи во однос на нашите претходници. Тоа е заради тоа што препознаваат вистинска желба и жар Македонија да не правиме европска држава. Колку и да правиме дома повремено грешки, колку и да не сме... Но ако ова не успее, постои ли опасност сето ова да стане реверзибилно? Јас мислам дека Македонија е позрела после кризата. Мислам дека сме многу далеку од инстинктот што се случи после неуспехот во Букурешт во 2008 година, кога да не заборавиме, наместо да се обидеме додека е уште администрацијата на претседателот Буш да видиме дали можеме нешто да направиме. Вие се сеќавате, тогаш исто го следевте прашањето, и Тори Нуланд, и Ден Фрид, и така натаму. Ние се обидовме, ние го дуплиравме влогот на улогата на жртва, колку сите не се фер, колку ова требаше да се случи, а не се случи, и отидовме на предвремени избори за да зголемиме број на пратеници, играјќи на картата на жртва. Ама таа карта трае 1 ден, 2 дена или 3 дена, никогаш не носи резултат. А неколку месеци после тоа, после предвремените избори, се зголеми страшно многу буџетот на тајната полиција, например. А падна буџетот на одбраната, што беше важен за тоа колку сериозен кандидат за членство во НАТО сме. Тој тип на инстинктив и почнавме да клоцаме. Малку клоцавме претходно, почнавме многу да клоцаме во однос на ова што го споменав со тројанскиот коњ на антиквизацијата. Таква грешка после ова јас мислам дека никогаш не може да се повтори во Македонија. И нашата реакција ќе биде разумна, смислена и со некаков план. Нема да биде реакција што ќе не задоволи денес или до следниот викенд. Добро, мораме да привршуваме. Како ги коментирате последните настапи на амбасадорот на Руската Федерација во Македонија? Предпоставам сте ги слушнале. Има ли една доза на поминување на пристојност и на она што е мандат на еден амбасадор? Што веројатно премина линија на соодветност, на узанси што се воспоставени и нормални. Нормално е меѓу државите да има разлики. Дури и преку тој институт, што не е баш секојдневен, протерување на дипломат, се испраќаат пораки државите. Вие сте се сретнале со Шчербак во последно време? Да, имавме средба во меѓувреме. Можеби, ако не се лажам. Како се разговара со рускиот амбасадор? Беше една интересна, содржајна и класична дипломатска
средба. Со таа изјава мислам дека не беше соодветна, меѓутоа Ви го кажа тоа што го кажа јавно, дека ќе бидеме легитимна цел ако станеме дел од НАТО и ако се случи конфликт на релација НАТО-Русија? мислам дека иднината на тој однос мора да биде позитивен, инаку тешко ќе биде со глобалната безбедност и каде ќе оди светот во однос на Руската Федерација со НАТО алијансата. Мислам дека иако тоа во моментов многу тешко е замисливо, во секој случај не е невозможно. И мислам дека има и НАТО членки кои што можат да помогнат тој однос да стане покомплементарен. Ние си имаме доволно маки овде на Балканот, без таа зголемена тензија меѓу Западот и Руската Федерација. Не се работи за допаѓање или недопаѓање, или далечина или блискост. Ние сакаме да влеземе во Европската Унија и во НАТО, бидејќи мнозинството од нашите граѓани тоа го бараат од нас, бидејќи тоа е обединувачки фактор во нашето мултиетничко општество, бидејќи сакаме да бидеме како тие држави. Не е чудно што овие 24-25% од нашите граѓани што работат надвор и доаѓаат во Република Македонија како на одмор за да си ја видат фамилиите, главно одат во земјите членки на овие организации. Тие се нашата инспирација, особено некој од нив, каква држава сакаме да имаме. Добро што направивте ограда, оти и јас ке ве прашав дали се сите ваша инспирација. Шчербак дава изјава во која што вели дека е протеран еден македонски дипломат, како чин на реципроцитет на протерувањето на руски дипломат од Република Македонија. Од МНР до сега нема потврда. Што е вистината? Протеран е? Москва одговори реципрочно и по нашата одлука имаше и средба со нашиот амбасадор во Москва и тоа мене би беше соопштено лично од амбасадорот Шчербак тука и таа работа е сега завршена, одговорија реципрочно и протера еден наш дипломат од Руската Федерација, да. Добро. Благодарам што вечерва бевте дел од 360. Благодарам на поканата. Имате следната недела многу обврски. Рековме веќе во вторник стигнува извештајот од Европската комисија, потоа доаѓаат Могерини и Хан во Скопје. Во меѓувреме можеби ќе закажете и нова средба со Кодзијас и Нимиц. Ќе видиме. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Ве поканувам до крај да одгледаме и саботажата. Перцепцијата за политиката добива на квалитет кога за незиното влијание врз секојдневието ќе почнат да зборуваат и оние што се занимаваат со неа. Првиот чекор кон изнаоѓањето решенија за проблемите кои таа ги предизвикува е освестувањето. Има многу луѓе кои со својата професија уништија многу животи. Но ние политичарите ги убивме сите млади. Ги протеравме и од нашата општина и од нашата држава. Но не се само тие во тој систем на сврзни ткива, која креираат ваквата состојба со свој сериозен удел се и оние од кои што зависи основната борба на секој поединец, без која не може да има мир. Бројката, барем во еден дел од неа, се изразува и во прецизни проценти. У Врховниот суд за мене се собрани, да не речам бараби, 70%. Од голема важност е таквото однесување, макар и само во вербална смисла, да не станува репер за угледување, оти тоа придонесува за атмосфера во која секој може, без никаков расположлив аргумент, туку само со користење на логиката на моќта од себе да гради култ на личноста. Самке Ивримовски е познат во Тетово и сите го знаат. Самке е Тито за тебе, тоа да го знаеш. Таквите величини времепловот ги меле во својата историска машина. По извесен период, нивниот анахронизам доаѓа до израз. Измешаните термини носат тешкоти за осознавање на добата во која се живее, особено ако часовникот им отчукува со неверојатна брзина. Штувани пратеници, дека утрото од денот се познава, дека денот по утрото се познава, дека утрото
по денот се познава, дека денот по утрото се познава, И ако по денот по утрото се познава, лошки е денот. Не дека ваквата состојба беше навестена, туку е само одраз на исказот на неверојатно непоправливиот оптимист, кој за Великден го честиташе 1 април. Во среда очекувам на крај на денот да се изгласа недоверба на владата и да можеме понатаму да видиме како ќе развиваме Република Македонија, да организираме предредени парламентарни избори и сето тоа што иде со тоа. Очекуваниот политички епилог изостана затоа што и покрај упорното инсистирање постојано да ја вмешува, математиката е екзактна наука, а бројките, барем засега, се неумоливи. Се разбира, ако се пресметува според елементарната логика, оти секој може да си има свој калкулации. Од 365 дена на годината, јас сум тука околу 600 дена и нешто, секој ден. И на крајот, Доколку ВМРО ДПМН се врати во собранието, ќе се врати на голема врата. ВМРО ДПМН се врати во собранието, но одредувањето на последниот говорник за интерпелацијата на владата покажува дека таму, големата врата, се уште е заклучена. Толку за вечерва. Се гледаме повторно в понеделник од 22:30. Пријатно.